Креативни маски, игри, смеа, насмевки, песни и многу шеги можеа да се забележат во градскиот парк во Кочани по повод одбележување на највеселиот ден во годината, 1 април. Пирати, клоунови, пеперутки, принцези, морнари и главни ликови од цртаните филмови продефилираа низ кочанските улици. На летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри настапија децата од големите групи од четирите клона на детската градинка Павлина Велјанова. Одиграа по неколку точки и целата манифестација за нив претставуваше вистинско доживување, оти беа скриени под несекојдневни маски. На сцената ги поздрави градоначалникот Димитровски. Учениците пак од прво до пето оделение од кочанските основни училишта своите маски ги представија преку дефиле. Прошетаа низ улиците и се фотографираа за спомен. Принцеса. Јас сум Анетка. Во што си преправена денеска? У клоуна. Во што си преправена денеска? Во Ана. Во што си преправен денеска? Калугерка. Од каде е ваква идеја? А од еден филм. Купив си материјал, да кажав на баба ми да ми сошие одело за калугерка. Кажи ми, во што си преправена денеска? Во докторка. Добро. А ти сакаш да бидеш докторка кога ќе пораснеш? Да. Добро. А имаш и пациент, така ли? Да. Болно ли е бебето што го лекуваш? Да. Од што е болно? Од што јаде нездраво јадење. Кажи ми, во што си преправена денеска? Во пеперутка. Добро. А кажи ми, ти ја сакаш пролетта, ги сакаш пеперутките? Да. Дали излажа денеска некого? Не. Сум преправена во пепелашка. Добро, кој ти помогна да се преправиш вака убаво? Мојата мајка. Добро, дали некого излажа денеска затоа што е денот на шегата? Да, мојот татко. Јас сум Томас, било како, принц или крал. Затоа ние одиме сега да се шетаме. Традиционалната Априлијада општината ја организира секоја година, која станува сѐ помасовна и интересна за новите деца кои учествуваат во неа. Манифестацијата сама по себе прераснува во настан што на денот на шегата ги собира граѓаните на едно место и ги развеселува, заборавајќи на секојдневните проблеми.